потпретседателе. Каква глава, таков брич. Тоа сега имаме кажано неколку пати и така ќе биде. Јас ви ја разбирам, ви ја разбирам нервозата, ви ја разбирам. Тоа е. Крајот на февруари најавивте ново мнозинство, ама се случи обратно и сега е нервоз. Јас излегов на процедурално да повикам на смиреност. Изгледа само на колегата Бране Петрушевски не можам на тоа да влијам. Ама, колега Мицевски, кога ќе се спомнуваат зборови како пион и слични, кога ќе се спомнуваат сопруги, кога ќе се спомнуваат деца, не знам како очекувате да ви биде одговорено. Трета работа, последно. Јас мислам дека си ги слушате говорите сите, си ги слушате и си ги преслушувате, и мислам дека треба да ги преслушате насамо, а не кога се силите по ходници кој што кажал и кој кого повеќе навредил. Затоа повторувам, каква глава, таков брич. И како што се силите по ходници, очекувам да се силите и овде, а не да бидете најголеми плачковци кога се кажува вистината. Благодарам.